За некој петок 13-ти е баксузен денни датум, па од страф седат затворени дома, не патуваат ниту со авион, ниту со брод и не преземаат никакви ризици. За други тоа е обичен ден, како и другите си го тераат животот сосема нормално. Петок 13-ти низ историјата познава многу контроверзи и мистерии, што го зголемува суеверието. Од религиозен аспект на тајната вечера присуствувале 13-мина, а 13-ти дошол Јуда. Во древен Рим меѓоничарите се собирале во групи од 12. Според нумеролозите, бројката 13 страда поради неговата позиција после 12. Има 12 месеци во годината, 12 хороскопски знаци, 12 богови на Олимп, 12 племиња на Израел, 12 апостоли на Исус. Во картите Таро 13-та е карта на смртта. Стравот од бројот 13 е силен и денес. Повеќе од 80% од високите згради немаат 13 кат. Многу аеродроми ја пропуштаат 13-та песна. Во авионите нема седиште со број 13. Занемарувачки хотели се без 13 кат или 13-та соба. Во Формула 1 нема болид со број 13. Улиците во Фиренца немаат број 13. Доналд Доси, основач на Центарот за управување на стресот и Институтот по фобии во Ешвил, Северна Каролина, вела дека стравот од петок 13 измачува помеѓу 17 и 21 милиони американци. Нашите луѓе, отрпнати од многу проблеми, се чини не му посветуваат особено внимание на овој датум во комбинација со денот петок. Па сепак и повозрасните и младите со доза на страв ги преживуваат ваквите датуми и манифестираат доза на предпазливост и внимателност.